Дојран подготвува индустријска зона. Во теке изработката на проектот за новата зона лоцирана на влезот во Нов Дојран, кај селото Црничани. На површина од 20 хектари се обележани 53 парцели, кои треба да донесат нови инвестиции во Дојран. Според градоначалникот Стамов, продажбата на парцелите ќе започне за помалку од еден месец, а напоредно ќе се уредува и инфраструктурата. Паралелно со продажбата, ќе почнеме и со нејзино уредување. Трасирање на улиците, водоводот и канализацијата, за што во теке изработката на проектот. Интерес за инвестирање постои и веруваме дека со улеснувањата кои ќе бидат понудени, доколку објектот биде изграден за една година, ќе се забрза отварањето на првиот погон во зоната. Покрај новиот хотелски комплекс кој неодамна го најави локалната самоуправа, Дојран се надева и на изградба на повеќе индустријски капацитети, кои работно ќе го ангажираат населението во текот на целата година, а не само за време на туристичката сезона. Освен очекуваните инвестиции во туризмот, после подолго време, оваа година во Дојран се најавени и инвестиции во индустријата, што значително ќе придонесат за зголемување на бројот на вработувањето. Општина Дојран за годинава предвидува дека ќе има повеќе инфраструктурни проекти за чија реализација обезбедила околу 93 милиони денари надвор од основниот буџет.